Оној што го љуби Бога, го љуби над се друго. Слугата. Еве го мојот Бог и се мое. Што би сакал повеќе и какво поголемо блаженство би можел да посакам? О, мила и сладка реч! Но за оној што ја љуби вечната реч, а не за светот и она што е на светот. Боже мој и се мое, за оној што разбира, доста е кажано. А на оној што љуби, сладко е тоа често да му се повторува. Кога си ти присутен, се е прекрасно. А кога не си тука, се станува горчливо. Ти го смируваш срцето и му донесуваш голем мир и неискажана радост. Ти правиш да бидам задоволен со се и да те благословувам во се. Без тебе ништо не може да биде долго и мило. А ако сакаме нешто да ни биде пријатно и мило, потребна е твојата милост и мора да биде зачинето со твојата мудрост. Што нема да му биде мило на оној на кого ти си му мил? А што ќе му биде драго на оној што тебе не те љуби? Но мудреците на овој свет и оние на кои им годи телесноста не ја разбираат твојата мудрост, зашто кај првите се крие голема суета, а кај вторите смртта. Но оние што го презираат светот и го мачат телото за да одат по тебе, навистина се мудри. Зашто тие преминуваат од суетата кон вистината и од телото кон духот. Тие умеат да го љубат Бога и сето добро што го наоѓаат во стварите го пренесуваат во слава на Творецот. А ништо толку не се разликува меѓу себе колку љубовта кон Творецот и љубовта кон стварите, спрема вечноста и спрема времето, спрема несоздадената светлина и она која е само нејзин слаб отсјај. О, вечна светлино, бескрајно воздигната над секоја создадена светлина. Еден твој зрак нека појде одгоре како молња и нека продре до најдлабоките длабочини на моето срце. Очистија, развеселија, огреја и оживеја мојата душа и сите нејзини сили, за во радосен занес да се соедини со тебе. О, кога ќе дојде тој среќен и посакуван час, кога ќе ме заситиш со своето присуство и ќе ми бидеш се во се. Се дотогаш нема да имам целосна радост. За жал, се уште во мене живее стариот, лош човек. Тој не е сиот распнат, не е сосема умрен. Тој распалува во мене внатрешни борби против духот и не и дозволува на душата да царува во мир. Но ти кој владееш над морската сила и го скротуваш шумот на нејзините бранови, стани и избави ме. Растури ги народите што сакаат војни. Стори го тоа со својата сила. Покажи го своето величенство и прослави ја својата десница. Зашто јас немам друга надеж, ни друго прибежиште, освен во Тебе, Боже мој.